Денеска сакам да промовирам и презентирам еден многу значаен проект, односно нова мерка која се однесува на семејствата кои се во социјален ризик и семејствата на лица со хендикеп. Мерка со која сакаме да помогнеме и да излеземе во пресрет на потребите на голем број наши сограѓани. Во наредниот период, локалната самоуправа, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ќе донесе мерка за ослободување од плаќање на сметки за вода и комуналии, како и отпишување на утужен долг за лица од социјално загрезени семејства и семејства на лица со хендикеп. Со оваа мерка ќе бидат опфатени околу 1000 наши сограѓани, кои се евидентирани како корисници во Центарот за социјална работа во Велес. Преку реализација на оваа мерка очекуваме да се подобри социјалниот статус на ранливите категории на граѓани кои од најразлични причини, не по своја вина, акумулирале долгови кои многу тешко можат да ги подмират. Со отпишувањето на долгот спрема ЈКП Дербен, тие ќе добијат нова шанса да започнат од почеток. Сметаме дека тоа е најефикасниот начин, без долгови, во иднина да започнат да напредуваат, а не да стојат во место. Локалната власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, во изминатиот период покажа голема грижа и одговорност за сите категории на граѓани кои имаа потреба од поддршка со цел олеснување на нивниот живот и подигнување на нивниот стандард. Само во 2016 година, Општина Велес позитивно одговори на 96 барања од граѓани на кои им била потребна помош. Помошта се движи помеѓу 3000 и 65.000 денари, во зависност од нивните барања и потреби. Дополнително се поделија и 40 хуманитарни пакети. Тоа е најголема реализирана помош за социјално загрозените граѓани досега реализирана од страна на Општина Велес. Почитувани велешани, за да го реализираме овој проект, потребна ни е ваша поддршка. Ве повикувам на 15 октомври да го изберете редниот број 13 за мерката ослободување од плаќање на сметките за вода и комуналии на социјално загрозените семејства, како и отпишување на утужен долг, но исто така и за уште 148 проекти од новата програма што ја нудиме за нашите сограѓани.